Почитувани гледачи, добра вечер, добро дојдовте во уште едно ново издание на Полн погодок. Петочно, 23-то поред од оваа пета сезона, или што би се рекло легендарниот број, нели, на Майкл Джордан. Одиме како што е редот со емисијата, да ги најавиме двојките во првата и втората македонска фудбалска лига, па потоа што не очекува во текот на самата емисија. Имаме една убава темичка. Ќе поделиме некоја награда, поет ќе ви понудиме 6 тикети стандардно и имаме неколку прилози спремено за вас. Па да почнеме со ред, со почеток. Пред да почнеме, само се извинувам, се надевам дека ќе бидете, нели, дел од оваа емисија со мене, затоа што, нели, јас оваа емисија сум сам, па ги очекувам вашите повици во што поголем број и да разговараме за темата и да поделиме по некоја награда. Одиме со ред, значи, утре Силекс против Шкупи, Струга Трим Лум против Вардар, Ренова против Академија Пандев, Борец против Македонија Ѓорче Петров и ден покасно, подоцна, Работнички против Шкендија. Тука само кратко би анализирал дека, ете, денеска простори една информација, као официјална, дека генералниот спонзор Еколог полека се повлекува од Шкендија, да, ќе дава средства, меѓутоа не во такво изобилие како што беше изминативе 4 до 5 години. И тоа значи дека добиваме, и онака беше генерално сликата за слабиот фудбал, сега и без, нели, еден силен Вардар, да кажеме, кој имаш исто така силен буџет, и сега една силна Шкендија, не се знае кој знае што не очекува во следната фудбалска сезона, меѓутоа до тогаш има време да истераме некако оваја. На табелата Вардар е прв со 30 бодови, пред Академија Пандев со 25, Шкендија и Шкупи го делат третото место со по 18 бодови, како и тимот на Силекс. А вториот дел од табелата го предводи Македонија Ѓорче Петров со 17, Струга Трим Лум на седмата позиција со 15 бодови, Ренова е на осмата позиција со 14, колку што има и Борец. И на последното место е Работнички со 11 бода. Не е тоа некоја огромна разлика, меѓутоа, сепак, нели, последно место не е убаво никогаш да си. Добро одиме со втората лига и двојките кои треба да се одиграат во недела. Значи, Каменица Саса против Беласица, победа против Кожув Гевгелија, Китго Пехчево против Плачковица, Тиквеш Кавадарци против Осогово, знаете дека Тиквеш има нов тренер, и Брегалница Штипа против Питугули, би требало тука да помине Брегалница, затоа што Питугули е, нели, фенераш на табелата, а Брегалница е во налет. Одиме во западот, значи Лабуништа, Лазрими против Гостивар, Охрид Лихнидос против Кораби, Дрита против Пелистер, Скопје против Кадино и Вардар Форино против Лабуништа. Е се, ако не се знае што ќе биде и каква сезона не очекува следната сезона во прва лига, без средства, без, ете, два моќни спонзори, ако може така да се изразам, тоа би значило, не знам дали би значило уште послаба лига, па кој знае што ќе биде и со втората лига. Требаше да биде една единствена, па на некого му одговараше тоа да бидат две, со една теза дека така ќе се намалеле трошоците за патување, меѓутоа тоа си доби една друга конотација. Некој што го замислил тоа и што го остварил со двете втори лиги, меѓутоа времето покажува дека потегот е само за нечија амбиција да се оствари. Се надевам дека ќе се врати единствена втора лига за доброто на фудбалот и дека ќе има поголема прва лига, поразличен систем на надпревари, како и како и посилна лига. Се мачиме десетина години, лигата да биде конкурентна, да ја привлече надворешната публика да дојде на стадион и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, што е тука? Темата на денешната емисија, значи, колку бода очекувате од последниот циклус квалификации, очекувам да кажете, да се јавите. Предпоставувам дека составот го знаете, меѓутоа, денеска, нели, го објави селекторот, воедно тоа ќе биде
и првиот прилог, меѓутоа, ајде првен јас ќе го прочитам, нели, самиот состав. Ги имате темата на вашите екрани, како и, нели, телефоните, така да ве очекувам. На голманската позиција, Столе Димитриовски, Дејан Илиев и Дамјан Шишковски. Во одбраната, Висер Муслиу, Кире Ристевски, Стефан Ристовски, Дарко Вилковски, Ѓоко Зајков, Кристијан Тошевски и Марио Младеновски. Во везна линија, односно во средниот ред, Енис Барди, Боба Николов, Стефан Спировски, Ежджан Алиовски, Ели Фелмас, Данијел Аврамовски, Крсте Велковски и Никола Ѓорѓев од Граскоперс. И во навалната, во нападот, значи Горан Пандев, Иван Тричковски, Илјане Сторовски, Александар Трајковски и Владко Стојановски. Во овие моменти, само да напоменам, кога, нели, веќе темата е фудбалот репрезентативен, нашата репрезентација женска, нели, во моментов игра против Австрија. Резултатот е моментален 0-1, додека добра вест е за селекторот Игор Ангеловски, што Тричковски постигна гол во пред некој 15-ти на минути за АЕК Ларнака против Докса. Е, сега, од овде јас анализирав, со 7 до 8 имиња не се служувам, со тоа што треба да напоменам дека Несторовски, Боба Николов и Висар Муслиу не се во комбинација за првиот надпревар на гостинскиот терен против Австрија во Виена, каде што ќе биде исклучително тежок надпревар, ако знаеме Австрија каква лекција ни одржа тука на домашен терен. Иако технички им треба само бот, а играат со нас на домашен терен и последно коло играат со Латвија. Меѓутоа, сите оние кои се сомневаа во Австрија дека, ете, на некој начин може и нема да се пласира, тоа значеше, нели, само демонтираше како одминуваа квалификацијските циклуси, ја покажа нивната сила, што би се рекло. Од прилика тоа би било составот, јас напоменав дека не се сложувам со 7 имиња, само сакам да сам себе да се надополнам. Е, сега, Владко Стајновски, најдобар стрелец, доби повик, иако сите очекувавме многу порано дека ќе го викне. За сега ја чека стрпливо, нели, неговата шанса. Е, сега имаме ситуација со Данијел Аврамовски, кој е прв стрелец и оваа сезона може да се каже дека игра во животна форма и е повикан, нели, за репрезентацијата, што е нормално. И горе-доле, ако се знае дека тројца играчи не може да се сметаат на нив за првиот надпревар, горе-доле и составот може и полека да се предвиди. Најможда поразително е, не знам, тоа ќе си направи анализа Чеферин за Лигата на нации. Сите ја констатиравме како добра, ја уште ја критикувам таа Лига на нации, затоа што ова се последни два надпревари кои во кои, нели, ќе има репрезентативен собир и после дури оној бараш надпревар, сега дали ќе биде со Косово или со некој друг, нели, ќе видиме. Би требало да е Косово ако не се пласира директно преку групите. Но одговор ќе се даде на првиот надпревар, односно, нели, бидејќи чешка игра против Косово и тука ќе знаеме дали официјално ни е противник. Како ќе одминува времето, секако дека ќе биде тема каде треба да одиграме со Косово, значи дали во Скопје, во Струмица и така натаму, веќе, нели, почнаа тие гласини да се вртат, да се кружат. И она што денеска јас барем го слушнав на пресот, е сето тоа од мене очекувано и од коментарите кои ги прочитав, одредени луѓе кои пратат, нели, фудбал, особено од социјалните медиуми што прочитав, тоа е само еден, како да ви кажем, општа изјава стандардно за селекторот во како стана селектор, така и до ден денеска. Како ќе тераме понатака, навистина не знам. Дај Боже да ни дадат вајлд карта, јас ќе бидам среќен да се пласираме на едно европско првенство, па и на светско, нели, меѓутоа, дали штимаат или не штимаат работите, оценете сами. Добро е што Алиовски и Дарко Вилковски се опоравија од нивните повреди со тоа што нема да настапат за нивните екипи, нели, за Лиц и за Риека, ќе бидат поштедени за да бидат, иако се во полн тренажен процес веќе неколку денови, тоа е добра вест што ќе може да го дадат максимумот за
надпреварот против Австрија и против Израел на 16-ти и на 19-ти. Добро, да го погледнеме првиот прилог сега, па ве очекувам со вашите јавувања. Режија да го видиме прилогот. Добар ден, поздрав до присутните. Од списокот што веќе го имате, за жал од онај стандарден список отпадна неколку фудбалери, Аријана Деми кој над преварот со Шахтер го играше со блокада, има фрактура на стопалото и докторите предвидуваат 6 недели пауза, така да Бейтулао отпаѓа од оние стандардните и Радевски. Се враќаат Барди кој не беше на прошлите два надпревари, Дарко Велковски заедно со Никола Ѓоргиев од Градско Перси, Данијел Аврамовски кои со своите игри мислам дека заслужија да добијат повик во А репрезентација. Останатите се оние стандардните што веќе подолго време се во репрезентацијата. Како што знаете, нели, играме надпревар првиот со Австрија, каде што добро знаете дека јас практикувам цела концентрација да ја свртиме кон оној надпревар што следи. Добро знаеме против кого играме. Според мене е тоа репрезентацијата која најмногу покажа во овие квалификации фудбалски, затоа што на сите надпревари беше доминантна, но тоа е само еден мотив повеќе за нас да одиграме еден добар надпревар и против една таква квалитетна репрезентација да се представиме во добро светло. Доколку имате прашања, повелете. Исто на расплавање. Грски. Последни два меча од овие квалификации сигурно не е седно на која позиција ќе завршиме. Какви се еве предвидувањата ваши желби да речеме? Дали можеме до таа трета позиција која што секако ќе биде најдобар пласман во историјата на поедни квалификации за Македонија? Па добро, кога е репрезентацијата во прашање, секако дека не е седно како ќе заврши секој надпревар, а не едни квалификации. Предвидувањата, јас на почеток на групата кажав дека посакува Македонија да биде до самиот крај во игра за пласман на Европско првенство, без разлика на квалитетот на репрезентациите. Ние до пред овој надпревар, нели, имавме шанси за пласман преку групата. Имаме и теоретски шанси, но тоа се само теорија. Реално, мора да бидеме реални. Австрија игра со нас, игра и со Латвија, така да очекувам да не остави ништо на случајност. Потребен им е само бод. Што се однесува до пласманот. Значи, малце сме во една ситуација каде што мораме да размислуваме и за она што е најважно. Тоа е надпреварот со Косово. А бидејќи немаме пријателски надпревари после овие два квалификацијски, покрај другото ќе ни послужат и да пробаме и нешто тактички да го доиграме. Мада мислам дека сме добро воиграна репрезентација, долг временски период сме заедно и ќе одиме на секој надправ да освојуваме бодови. Сега за која позиција ќе биде доволно, тоа не зависи само од нас, бидејќи групата е изедначена, ние сме моментално на трето место, но со исти број бодови како Словенија и Израел. Така да, во зависност од резултатите на последните два надпревари, нашите и нели на нашите конкуренти, тогаш ќе видиме како ќе завршиме. Но во глобала до сега сум задоволен од квалификациите, бидејќи освоивме 11 бода. Конечно Македонија со игра се справува против секој противник. Дали е тоа типот на Латвија, каде што сигурно ги добиваме. Имаме позитивен скор со една Словенија, каде што таму освоивме бод, дома ја победивме. Со Израел имаме бод од гости, така да мислам дека од десегашниот тек на квалификациите сум задоволен и се надевам дека сето тоа ќе го заокружиме, како што кажав, со еден пласман кој ќе не биде на се она што го одигравме до сега. Па мислам дека и двете работи, противник кој заслужено е надиграна тој надпревар, единствен кој до сега бил така доминантен против нас во квалификациите. Јас кажав и
после самиот надпревар, дека им честитам на стрелците, бидејќи заслужено, го добија тој надпревар, беа подобри во сите сегменти на фудбалската игра. Ние, дали истрошени од оној предходен надпревар со Полска, целото заокружено со едно лошо издание, кое можам да кажам дека во овие квалификации само тој надпревар го одигравме под нашето ниво, но, ете, случувањата на тој надпревар нека ни бидат мотив да докажеме спротивното. Ние да бидеме максимално сконцентрирани и нели да го одиграме најдоброто што го можеме во тој момент за да се спротиставиме и да докажеме дека ете тоа било еден наш лош ден. Шансина. Против вас е Израел, веројатно играме без никакво оптеретување. Дали е тоа подобро за играчите да се надеваме на подобар резултат? Не, јас кога се работи за репрезентацијата на Македонија, тоа стално има оптеретување, дали е пријателски надпревар, дали е првенствен квалификацијски, така да тука се бранат боите на државата, на Македонија и секое представување мора да биде на највисоко можно ниво. Против Австрија играме за 3 бода, исто како и што играме против Израел, секоја победа, секој позитивен резултат носи некој бенефит, така да не се сложувам дека играме без оптеретување. Дали има други прашања? Селекторе, Тарко Елковски не игра месец повеќе на Сузанна Ложак, спремене да игра, затоа што тренерот на Риге велика дека не е 100% спремен да се во кучна одбира. Па видите, Дарко Ристовски е во една слична ситуација како што беше Стефан, Дарко Велковски е во слична ситуација како што беше Стефан Ристовски, кога дојде, како што знаете, од повреда. Значи, повредата му е целосно санирана, веќе 7 дена е во максимален тренажен процес, така да во зависност од неговата состојба, јас се надевам дека ќе биде исто како Стефан, бидејќи Стефан ги одигра одлично двата надпревара и со Словенија и со Полска, се надевам дека ќе може да ни се стави на располагање. Нормално дека, ако не е спремен, нема да посегнеме да игра, но должност е да се јави на собирот, а во каква состојба е, од она што го имам како информација е дека ви направив една компарација во слична состојба како што беше Стефан Ристовски на предходниот собир. Алиоски е саниран на повредата, така да очекувам и од него да биде максимално спремен. Да. Меѓутоа, они нема да настапат за своите клубови на следниве на предходниот. Да, тоа беше денешниот прес. Дали имаше толку малку прашања затоа што е последен квалификацијски циклус? Не знам, ја искрено овој прес не прашав ништо, бидејќи сакав да чујам дали ќе слушнам нешто поразлично, барем овој последен прес од селекторот. Некако не го слушнав, односно предпоследен. Мислев на последниот квалификацијски циклус во овие моменти. Македонија-Австрија 0:2 пред самото полувреме. Надпревар во нели квалификации во женска, во дами конкуренција. Добро. Очекувам, мете, некако сето тоа површно и никако да, како да кажем, мете, барем ја од тоа што го видов, освоивме овде вака, со овој сме подобри, со овој сме подобри, групата е изначена, колку бодови очекувате? Се размислувало само сега на Австрија, нели, хипотетички кажано, не е важно веќе на кое место ќе завршиме, може да се брка личен успех на селекторот, ако веќе е тоа, искрено очекувам 6 бода, победа на домашен терен со Израел и да изненадиме Австрија, нели, зашто да не, тоа би било мотивација плюс, па, ете, може да се проба и нешто ново, би требало, затоа што нема кога, нема како, јас, ете, има една листа на играчи сите кои продефилира низ овој состав. Не знам како тоа ќе изгледа во март во 2020 година, иако нели се чини дека е далеку, ствари е толку блиску тој бараж надпревар. И сега тука би ги прашал сите оние кои Лигата на нацио, особено мојот драг колега кој и заедно водевме едно време емисијата, нели Помпогодок Јовица, кој на големо збореше, зборевме се, расправавме нели во доменот на коректноста, но во полн погодок дека
е добар момент со овие евроквалификации. Не, ова е како утешно, значи Лигата на нации утешно за послабите селекции, тронка надеж дека можат да стигнат до големо надпреварување. Па нели затоа и се с големија репрезентациите и така натаму, и така натаму. Е, сега што правиме, кога 4 месеци немате, само треба да следите репрезентативците, у каква форма се, кого да повикате, како да повикате, при тоа треба да следите и противникот како игра, нели да го анализирате, па поединечно играчите. Тоа е еден, можам да кажам, скаутинг систем, каде не може на едно место да стигне сам еден човек, што би се рекло, нели, селекторски, затоа постојат тие скаути. Е, сега, зашто е Динамо Загреб добар? Затоа што има, не знам, преку 100-200 скаути из Европа, кои следат млади таленти и така функционираат на ова ниво, каде што се. И видовме Лига на шампиони во вторникот, значи, на некој начин, од сами си ја одзема веќе следната рунда, меѓутоа пак има два надпревари каде што може да го задржат тоа второ место, меѓутоа тоа е друга тема. Како и да е, ја искрено, еве, после ваков прес не можам друго да очекувам освен 6 бодови, него иде рече тенденциозно е како со Австрија. Е, па еде, тука поведовме на нивна грешка 1:0, нели 11-11 си игра фудбал. Имаме еден Тричковски, еден Трајковски кои се добри, кои треба, можда требаше и повеќе да играат, можда и не. Тоа е веќе за анализа на тие стручните луѓе кои имаат лиценца. За нас е новинарите само да, не знам дали е само да фалиме, критикуваме и така натаму. Меѓутоа, анализа или да кажеме кој бил добар или слаб, е, тука се косат копијата, што би се рекло. Не може да, веќе тука не може или некого мразите, или некого сакате. Така се некако дефинирани работи, но што е тука е. Ако се победи во Австрија, тогаш ќе пораснат и оние апетити, нели, теоретските, кои се уште некако во игра. Имам впечаток дека и тоа сакаше да каже селекторот, дека еве уште сме ние во игра, иако очекувањата беа многу поголеми, се надевам. Меѓутоа, ете, за прв пат, нели, 11 бодови, репрезентацијата игра подолго време, па сите знаеме кога излековме групата, дека ова е добра група за добар пласман и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, што е тука, е трето место. Да, ќе биде успех, ќе биде најголем успех, со оглед на генерацијата која имаме, меѓутоа, треба да се гледа малку и реално на самите работи. Ако е толку реално, можда можевме и повеќе да победиме и во Израел и во Словенија. Е, тогаш ќе кажеме дека стварно сме во игра, иако ги изгубивме двата надпревари од дома, од Полска, нели, и од Австрија, тој квалификацијски циклус. Тука мислам дека се исцрпеа нашите фудбалери на тој надпревар со Полска, меѓутоа што е тука е. Добро, темата можда не ви е толку интересна, па одиме полека на типуваме, погодуваме во соработка со Максбет. Денеска делиме, не делиме ваучери, за ваучери ќе треба да покажете викендов дека, нели, и оваа емисија цените, како, нели, да видам некаков тикет, предлог или што сте одиграле. Во инбокс ги очекувам вашите типови, а денеска ќе поделиме некоја маечка да ве подновиме со логото на Максбет и, нели, животот е игра. Па одиме со тикет 1, додека вие се мислите дали да се јавите или не. Одиме со тикет 1 и нашите сигурици. Шалке против Фортуна Дизелдорф тип 1, Брест против Пари Сен Жермен тип 2, Ювентус против Милан тип 1 и Атлетико Мадрид против Еспањол тип 1. Тоа се сигуриците. Никако да погодиме 4 сигурици, само еднаш ка погодивме, мислам, оваа сезона, се некако некој не бутка 1 или 2. Одиме со тикет 2, вкупно голови и играта 3+, Бетис Севиља за ова утакмица која мора да се гледа, ова извонредно градско дерби, ќе биде пеколен надпревар. Марсеј против Лион, уште едно дерби каде што очекуваме 3+, Бромби против Ейсберг, исто така.
од причина што имаме дерби во во Данска помеѓу Копенхаген и Мителјанд и во последниот надпревар Спортинг се извинувам против Белененсес исто така 3+. Тоа е вториот тикет, одиме со тикет 3. 2+ прво полувреме, Интер Верона 2+ прво полувреме, Наполи Дженова 2+ прво полувреме, Монако Дижон 2+ прво полувреме и Барселона против Селта Виго 2+ прво полувреме. Иако не штимаат многу работи во Барселона, добро ќе биде ако поминат група во Лига на шампиони оваа сезона. Добро, одиме со тикета 4 полувреме крај. Ейбар против Реал Мадрид 2-2. Санта Клара Бенфика исто така 2-2. Лацио Лече тип 1-1 и Стандарт Лиеш против Мехелен исто така тип 1-1. Тикет 5. Гол прво, гол второ. Легија против Горник. Гол прво, гол второ. Висла Краков против Арка. Спартак Москва против Самара и Валенсија против Гранада. И ова ќе биде интересен надпревар, па мислам дека ќе има и голови. И одиме со оној шестиот тикет. Значи тим дава 2 гола. Боа Виста Порто. Ова е градско дерби. Ќе биде тешко, меѓутоа Порто нема право на кикс. Шахтиор против Динамо Киев тим 1-2+, иако има европски надпревари. А минатата недела играа во купот, па Динамо Киев победи 1-0. Одличен момент Шахтиор да се одмазди или нели, ете во првенството да се одвои од табелата и уште еднаш кога биде можда чекор поблиску до уште една нова титула. Бешикташ против Денизли Спор тим 1-2+ и Борусија Менхенгладбах против Вердер тим 1-2+. Ете така на првите 5 луѓе кои ќе се јават ќе си добијат мајчка од MaxBet. Ќе видиме како ви се допаѓаат паровите со тоа што ќе ги покажеме уште еднаш во текот на емисијата. Се надевам дека ќе бидеме подобри од минатата недела, каде што имавме погодени од 24 типови 17, каде што два цели тикета погодивме, оној на вкупно голови и на тим дава 2 гола, каде што имаше во тие два тикета солидна и добра добар коефициент, каде што можеше добро нели да се заработи. А замислете на такви сигурици, паднавме нели само на Реал Мадрид минатото коло, меѓутоа што е тука е добро. Тоа отприлика беа нашите предлози. Ги очекувам вашите, ги очекувам вашите и во инбокс. Нели, како и да видам колку тоа, дали веќе почнавте да се обложувате во обложувалниците MaxBet. Јас искрено да, еве дека разговарам со вас, само да напоменам дека за сега Ларнака води против Докс 1-0 со тоа што, нели, напоменав на почетокот на емисијата, Тричковски е стрелец на голот и тоа е извонредна информација. Тричко е во одлична форма и треба да се искористи, барем требаше повеќе можда да се искористи во овие квалификации, секој различно си размислува и различно гледаме на фудбалот. Се надевам, како што кажав, дека ќе погодиме едно 20 типа, да бидат едно 5 тикета. Еве, ризикувам еден тикет цел да промашам, ама 5 да погодиме би било добро, затоа што би се собрало и поголем коефициент и така натаму, меѓутоа сето тоа е психологија на типување. Е, сега следува еден извонреден прилог според мене. Тоа е секогаш е онаа полемика околу златната топка која се доделува и колку тоа значи играчите заслужиле или не заслужиле или незаслужено е освоиле. Овој пат се решив да ги погледнете 35 фудбалери кои заслужувале, меѓутоа не ја добиле златната топка. Да го погледнеме прилогот. We'll be right back.
this yourself. It's extremely dangerous. Да, почитувани гледачи, 35 фудбалери, извонредни играчи кои, ете, не ја добиле златната топка, се покажало дека во тој избор секогаш имало подобар од нив. Ете, имаше играчи како Буфон, Касилјас, Тоти, Андрес и Ньеста и така натаму, и така натаму, Чави, што ја знам, Ференц Пушкаш, ете, видовте, нели во оние од тоа постаро време и така натаму. Значи, првите пет кои ќе се јават, ќе дадат некој предлог за овие етикети, дали се добри или не, или како сакате, ќе си добијат подарок маичка со логото на Максбет, нели, и животот е игра, а во некој од следните емисии повторно ќе делиме во учери. Се враќаме кратко на темата, само ќе прочитам еден коментар кратко, на, нели, на полн погодок. Значи, вели вака. Се додека вика Адис Јаховиќ не е повикан во оваа репрезентација, за мене никогаш нема да биде најсостав, затоа што он е моментално најдобар напаѓач, што го имаме и прв стрелец во Турција, нели, турскиот шампионат. Репрезентацијата не е клуб, таа е на сите и над сите. Значи, ова е многу добро кажано. До Косово нема уште многу, вика, нека ги закопаат секирите и нека си го смалат егото. Значи, се мисли на двајцата, на селекторот и на Адис. Ако сакаме, вика, финале во Лига на нации за влез на Европско првенство, значи, значи за самото финале, додека не се помине полуфиналето, значи, два чекори не делат од самиот пласман. Не еден како што тие го најавуваат година дена. Инаку, вика, со Косово, треба да се игра на градски, понградски стадион. Има милион начини како да се организира сето тоа. Дали е во право или не, оценете сами, меѓутоа јас можам да се сложам во потполност. Дека треба да се игра на градски, треба. Дека треба да биде да грми апсолутно. И дека треба да се даде тој максимум, дури и само за тој надпревар, или не знам, да се смали егото и да се закопаат секирите, би требало да се случи, затоа што не е дека не се верува во овие фудбалери, меѓутоа, ете, имаме најдобар стрелец во турскиот шампионат, кој поради, ете, таков некој проблем меѓусебен со селекторот, се уште, нели, никако не видовме момент за помирување. Меѓутоа, оно што е интересно, читам многу голема осуда имаше на Никола Секулов, нели, на Дејан Кулушевски и така натаму. Зашто не играат за македонската репрезентација, зашто одбиваат, па вака, па така. Тука јас многу би ги приспетал упозади на сите работи, па тогаш би дал една оценка. Верувате, многу е лесно да се искоментира и да се каже, затоа што имаме мал милион примери. Дојди ќе играш, па не играш, еве, хајде, да земеме за еден бабунски. Значи, тоа е една работа. Втора работа, ете, Чорлинов се зема и сега игра во У21. Кој гарантира дека и тие немаше сега да бидат, нели,
во U21 и тие провидни моменти не ќе беа само појаки U21, е тогаш ќе се квалификува, нели ги играме сега и U21 игра на два надпревари на гостински терен и оној против Шпанија ќе биде извонредно тежок, меѓутоа како и да е, ќе биде секако добро за да видиме до каде се и младите, добар испит што би се рекла. Сакам да најавам нели еден момент утре кој ќе се случува. 10-ти поред шампионат во джиу-джицу, значи ќе се одржи во населба Кисела вода, во салата Независна Македонија, во Невена Георгиева Дуња. Некаде од 10 часот во текот на целиот ден ќе има надпревари, нели и ќе биде 10-ти поред традиционален под водство на Александар Ацевски. Секоја чест, 10 години да организираш, да се снаоѓаш било што едноставно, нели, е извонреден потфат и е за почит. Да, ние ќе бидеме присутни, ќе видиме што ќе се случи и како тие 200-300 спортисти ќе продифелираат во тој сегмент. Само ќе направам кратка проверка на резултатите и дали има некакви промени околу, нели, мене највеќе ме интересира во моментов АЕК Ларнака, каде што играат Мојсов и нели Тричковски, двајцата се во тимот. Моментално се уште резултатот 1-0 со голот на Тричковски во 14-тата минута. И доколку победи АЕК Ларнака, ќе биде на втората позиција со 15 бодови, а верували или не, Ларнака во последните три надпревари има три нерешени, значи 1-1 против АЕЛ Лимасол на гостински терен, 4-4 против Паралумини, и тоа беше еден чуден надпревар, и против АПОЕЛ, ако не се лажам, играа во понеделникот, 0-0. Е, сега дали е време за победа, ќе видиме. За сега човекот на одлука се вика македонецот Иван Тричковски. Тоа е одлично. Е, сега одиме со кратки информации, каде што можна е соработка. Ќе видиме вие дали сакате. Се почесто и почесто гледам во текот на обложувалниците луѓе, деца, момци, млади кои пратат НФЛ, значи оној амерички, американски фудбал, и се повеќе се обложуваат на него. Па можно е да направиме и еден US амерички колаж со предлог типови, со еден прилог од 10 минути. Значи тука би ги офатиле нели и фудбалот, и NBA лига, и NFL, како и хокеј NHL лигата, а можда тоа ќе биде и поголем потфат. Дали имаме гледач? Да. Добро вечер. Добро вечер. Кој се јавува? Кристијан. Повели Кристијан. Како си? Сакам да ве пофатам како ја водите емисијата. Супер е. И така. Благодарам. Од каде ни се јавуваш? Од Скопје. Добро. Дали еве се обложуваш? Да. Добро. Предлог некој тип за утре, за задутре од тебе, за мене има ли? Не знам, утакмиците како се. Не знам ги. Не си ги дзирнал. Добро. Добитник да. Си, во секој случај, добитник си на мајчка од обложувалниците Максбет. Е, сега, за деталите каде да си ја подигнеш, ќе... Те молам, значи, да не контактираш на фан страната на Facebook Полн Погодок и така ќе ви кажеме од каде да ја подигнете маичката. Полн Погодок, да, добро. Фан страната на Facebook, слободно пишете ни и ќе ви кажеме за сите детали. Добро. Ви благодарам за јавувањето, благодарам на комплиментот. Одиме понатаму, значи, еве кратко само моментално ќе кажам како стои NBA по конференција. Пред да се навратиме на типовите, можда меѓувреме ќе се јави уште некој гледач и ќе си добија маечка од Максбет. Значи одиме во источна конференција. Бостон Селтикс моментално 6 победи, 1 пораз, Мајами Хит 6 победи, 2 порази. Истиот скор го има Милвоки Бакс, Филаделфија, тоа е мојата екипа, има 5 победи, 2 порази. Шарлот Хорнец има 4 победи и 4 нерешени, каде што и Индиана Пейсерс го има истиот скор. И сега одиме со вториот дел од источната конференција, меѓутоа каде што имаат помал број на победи, а се извинувам,
ќе почекате. Гледачите секогаш имаат предност. Добро вечер. Добро вечер. Трајче, што правиш? Добро вечер, да. Добар ли си? Бум на првиот тип. Може, може, слободно. Сеја режија ќе опушти првиот тикет. Е, сеја мораш да го погодиш. Да. Ајде, видиме. Шалке, Фортуна, Дизелдорф. Шалке, Кецу, Кец. Кецу, Кец. Брест, Пари, Сен Жермен. ПСЖ, полувреме 2+. Полувреме 2+. Јувентус, Милан. Јувентус, Милан, Кец. Кец, добро. И Атлетико, Мадрид. Атлетико, Мадрид, Еспањол, Кецу, Кец. Кец во Кец. Добро, Трајче. Да. Знаеш, доколку ги подигнеш, ќе си добиеш и ваучер, а сега си добитник на мајчка од Максбет. Да. Обложувалници, ние ќе се видиме у населба и ќе ти кажам да. Како да ја подигнеш, се гледаме скоро да, секој ден. Да. Добро, благодарам што не следиш и што, ете, ти си еден од таа стара школа типувачи, можам слободно да кажам. Продолжуваме понатаму со НБА моментот, победи и порази, Источна конференција. Детройт Пистонс 4 победи, 5 порази, Атланта Хокс 3 победи, 4 порази. Бруклин Нетс 3 победи, 4 порази, Чикаго Булс 3 победи, 6 порази, Вашингтон Визардс 2 победи, 5 порази, истиот скор го има Кливленд Кавалирс, Орландо Меджик 2 победи, 6 порази и за сега најслаб е, најскапиот, најпрофитабилниот и најимето клуб во НБА, тоа е Њујорк Никс. Добро, одиме со Западот, прв очекувано или не. Лос Анджелес Лейкерс, 6 победи, 1 пораз. Втора Далас Маверикс, 5 победи, 2 порази. Денвер Нагетс го има истиот скор. Лос Анджелес Клиперс има 6 победи, 3 порази. Јута Джес има 5 победи, 3 порази. Колку што има и Феникс Санс и Сан Антонио Спарс. Минесота Тимберлоус е на 9-то место со 4 победи и 3 порази. И сега одиме во делот каде што повеќе порази од победи имаат Портланд Трейл Блејзерс, 3 победи и 5 порази. Оклахома Сити го има истиот скор. Мемфис Гризлис има 2 победи и 5 порази. Како и Голден Стейт Вориорс, 2 победи и 6 порази. Замислете или не, меѓутоа знаеме дека цела прва петорка е повредена. Сакраменто Кингс го има истиот скор, 2 победи и 6 порази. И последење, Нью Орлеанс Пеликанс, 1 победа и 6 порази. Е, сега тоа значи дека НХЛ, нешто подосно од емисијата, ќе ја кажеме како стојат исток, запад и во хокеот. Можеме уште еднашка да ги погледнеме типовите. Добро, збориме, значи уште тројце имаат право да се јават и да си добијат мајчка од Максбет, а за следната недела ќе значи ќе смислиме некаков подарок во друга форма. Само малце. Еве о Кик Одмани пиша, благодарам. Сигурици Шалке против Фортуна Дизелдорф, тип 1, Брест против Пари Сен Жермен тип 2, Јувентус Милан тип 1, Атлетико Мадрид Еспањол тип 1. Е сега колку се ова сигурици ќе видиме на крајот од нели колото. Иако имаме, да речеме, два фаворити, условно кажано, со два така, можем да кажем, еден дерби, да, во секој случај, меѓутоа и Атлетико Мадрид против Еспањол, нема тоа така да иде лесно, меѓутоа Атлетико Мадрид време е да победи во домашниот шампионат. Одиме со тикет 2, Бетис Севиља, градското дерби ќе биде уживање за гледање, 3+, Марсеј против Лион, исто така 3+, и ова е дерби, очекувам тука доста голови, дури може и 7+, да биде според мене. Бромби против Ејсберг 3+, и Спортинг Беленесес, кој Спортинг негова, додека Жорге Жезус е тренер, Спортинг игра офанзивен фудбал, тука ќе застанеме, бидејќи имаме повторно гледач. Добро вечер. Добро вечер. Кој се јава? Дарко на телефон. Се извину? Дарко од Скопје. Здраво, Дарко, како си? Добре, ја пратим емисијата. Дали е добра, дали ти се допаѓа? Супер емисија, да. Благодарам. Спортска нешто, спортска емисија, единствена спортска емисија во Македонија. Благодарам. На кажи ми, дали имаш предлог тип за мене за викендов, некоја сигурица? Сигурица? Да. Јуве Милан, Х2.
Juve, ете, нормално. Браво. Juve... X2. Да. Контра од мене, да, ти навиеш за Милан, ако добро се сеќао. Да, ама нема врска ја. Да, ден, ама ова е навивачки, знаеш, ние што играме навивачки, тешко добиваме. Добра, ама ме лаже квотата, 8.50, двојката, X2, 3, нешто. Многу. Да, поценете Милан, да. Се сложувам со тебе, да, у секој случај. Затоа и сакам да ја одиграм, зашто да не. Браво, браво. А исто така мислам Кеце и Тотенхем утре. Да, би требало со Шефилд Юнайтед, да. Да, зашто Тотенхем се врати у форма, сега со Звезда потврди. Да. Треба да добија утре на домашен терен, се приклучи кога година до натат. Слушај, 1.60 е коефициент, знаеш ти 1.60, 1.75, кој ќе ги видам у билтен. Да, најовој коефициент за играње се ти. Да, токму така. Еве, ќе те послушам за Тотенхем. За Јуве да, Милан не можам, за да што веќе го типуват на Кет. Два типа што е Лајпциг, X2, 2+. Лајпциг? Да, со Шалке у гости. Добро. Добро. Лајпциг ја крена формата, 8-0 прошло коло. Да. Тој... Лига шампиони 0-2, може да добие. Епа, имаат страшен тренер. Да, тренерот на Хофенхем... Јулијан Нагелсман. Да. Нагелсман, да, он е еден од... Добро, тренер, Дарко. Тико офензивна игра. Така е. Добитник си на мајчка од Максбет. И за деталите, значи, на полн погодок фан страната на Facebook, ќе исконтактираме, ќе ни пишеш и слободно ќе ти кажам важи, како и каде да ја подигнеш. Важи, фала. Фала ти на јувањето, фала уште еднаш ете на комплиментот за емисијата. Да, режија, одиме со тикетот, може тикетот број 2. Е, така. Добро. Ворет, нека остане третиот тикет, нема врска. Сакав да се надополнам само, сега ќе го кажам тоа за 3+ Спортинг Белененсес, каде што додека Жорге Жезус е тренер, ќе се негува офанзивен фудбал. Впрочем, тоа го видовме додека беше тренер и во Бенфика. Тикет број 3, 2+ прво полувреме, една од моите поумилени игри. Интер Верона, Наполи, Дженова. Меѓутоа, тука може да треба една мала резерва, затоа што Наполи и играчите и Дело Уренти се у мал сукоп, што би се рекло. Па ќе видиме тоа како ќе изгледа на терен. Овој надпревар ќе даде многу, како да кажам, многу одговори дали Наполи ќе биде оној стариот на домашен терен, кој редовно поминува 2+. Монако Дижон, 2+, прво полувреме. Тука не се сомневам дека ќе искочи, уплатете и одма заокружете, ја гарантирам. Ако не гарантирам, тоа е тоа. Барселона против Селта Виго, 2+, прво полувреме. Барселона се бара себе си во играта. Е, сега до кого е? Дали е до тренерот или до стварно е до формата на играчите? Не знам, јас како навиеш сум тотално, како да кажам, збунет како делува сето тоа на терен. Последниот резултат од Славија Прага. Со Славија Прага 0:0 на домашен терен. Одиме со тикет 4, полувреме крај. Е, сега Ибар Реал Мадрид 2-2, иако Бел повторно си замина 10 минути порано од надпреварот во Лигата на шампионите. Верувам дека е некаква цело време можда тактичка игра, игра не игра, меѓутоа кога е здрав и кога игра, Реал победува. Санта Клара Бенфика. Бенфика е лидер, очекувам тука 2-2, како и Лацио Лече, кој вчера на многумина очекува Кец, меѓутоа со Селтик се случи пресврт и Кец во 2 во рамките на Лигата на Европа. И во последниот надпревар, Стандарт Лиеш, Мехелен тип 1-1. Тоа е околу тој предлог тикет полувреме крај. Одиме со најинтересна игра, гол прво, гол второ. Порано беа, која е во ведо играва многу повисоки коефициентите, сега за нијанса се послаби. Легија против Горњик, Висла Краков Арка, Спартак Москва против Самара, или Крилја Советов, нели, и Валенсија против Гранада. Полска минатото коло немаше голови во текот на целата лига, меѓутоа пред минатото имаше доста надпревари, искочија 3+ со добар коефициент, па очекувам, значи искрено очекувам дека во одреден број надпревари на полскиот шампионат ќе има доста голови. Тоа е моето
видување, дали ќе искочи така, ќе видиме, и одиме нели со шестиот тикет. Тим дава два гола во текот на 90 минути. Боависта Порто, Тим 2-2+, Шахтиор Динамо Киев, Тим 1-2+, Бешикташ Денизли Спорт, Тим 1-2+, и Борусија Менхенгладбах Вердер, Тим 1-2+. Значи, тоа е предлог 6 тикети од нас. Дали во иднина треба да ги смениме, да покажуваме условија, ама така да не отидеме предалеку да станеме, нели, каделничарска емисија, знам дека ќе биде гледане и така натаму и сето тоа, меѓутоа тоа е еден голем потсад, ајде да си останеме сега за сега за ова, а да пробаме да ви изненадиме нешто во за текот на летото, за самото европско првенство, да не откривам премногу, чекор по чекор, како што ќе одиме и чекор по чекор со наградите. Ќе прочитам уште еден коментар. Значи, вика, ова е на полн погодок на постот за објавениот состав. Вели го гледав пресот на досега најуспешниот селектор, едно ми остана впечатливо дека го немаше тој оптимизам кај него како пред некое коло што го имаше, дека тука негде сме имаме уште математички шанси за да се пласираме директно на европско првенство, ама сега имаме уште шанси да се избориме првен со Косово, да го пройдеме, па во финале да играме. Значи, добро, да не во ред. Пети во групата, импровизации, и тоа би било може на полн погодок. Значи, вика, ако сум во грешка, вика, и ме демонтира најуспешниот селектор до сега да не однесе на европско првенство, и јас, вика, јавно ќе му се извинам за до сега моите коментари. Добро, толку сме така, како што кажа, секој различно гледа на работите и на фудбалот. Е, сега одиме со хокеот. Јас ќе поделам уште две мајчки, имаме уште 5 минути. Доколку некој се јави, ќе си добија мајчка од Макс Бет Обложувалница и ќе продискутираме за нели типувањето, дали се обложувате и така натаму, и да даете и вие некој предлог типете како гледачот кој се јави пред малку. Добро одиме со хокеот, кој почнува секогаш нешто порано од НБА лигата, кошарката, па на прво место во на прво место во источната конференција е Вашингтон со 17 победи, 12 порази, вторе Бостон 15-11, Нью Йорк Айслендерс го има истиот скор. Добро, имаме уште еден гледач, добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер. Ало. Кој ни се јавува? Молам. Кој ни се јавува? Ви сте на телефон, Шиц. Шиц, повели. Ало. Се слушаме, се слушаме. А, добро, добро, добро. Не, ти слабо се слушаше. Ами што мајчи делите? Па, ете малце, некој мајчки. Макс Бет Обложувалници. А, не, бега и од тие кладовници сраф. Па за мајчка не те тераме да се кладиш? Па, добро бе, за мајчката ќе ја донирам и добро тоа ми сврхи. На перица ќе му ја покланам, он по-добри га. А ако? Нема проблем. Важно си добитен. Одлично, душо. Да. Како си ти? Одлично, одлично. Како? Како ќе поминеме со келце? Тешки бе, тешки. Полека. Так, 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 и ќе преминеме... ќе биде многу тешко. Да, да. Дали ќе има големи емоции во престојувањето на Игор Караджич? Чекај, да остави го Игор Караджич. Да. Ние си навијаме за Вардар, ќе си го испоштуваме, ќе си го поздравиме, човекот, дечкото си е наш, па и зетке ни биде сега, а бе ќе се врати на полусезона. Не требаш ни да замине, да. Па пишмане шо отиде, ама шо да му праиш? Дали, Шиц, што викаат твоите информации? Дали сите се пишманија? Кој? Па ете... 99%. И Циндрич, и Абутович. Сите до еден. Сите до еден. Так. Абе, само Джамбо ни треба сега да се врати, да дојди. Браво. Така е. А Джамбо како да го дефинираш? Малце слабичок ни остава многу. Негде слушам 160-70 кг. Тој не треба ни да мрда, само застани. Не голи готов. Како го дефинираш Кизич? Дали... Кој?
Нашиот младбол... Детето е злато. Злато. Види, таму не можеме. Ние навијачки си гледаме, али има потенцијал ненормален. Апсолутно. Има... има потенцијал ненормален, ама стручњаците што си водат, тренерите си знаат подобро од нас. Нашето, она, емоциите, све е тоа окей. Али има кој води, кој знае подобро. Наше си е, пак да си направиме убава атмосфера, се надевам дека ќе биде исто како минатата недела. Атмосферата ќе си биде топ. Да. Тука можеме за нас да си збориме ние. Така си е, така си е, Шиц, така е. Слушай, но... е, абе, Стишев таму најдобар лектор таму. Ајде да се вратиме малце, ќе правиме сеја пинг-понг од тенис, футбол, па после ќе... Ако, коментар, читав коментар. Да, за најдобриот селектор. Абе, по што ги рангирате, како доаѓа тоа најдобар селектор? А, види, Шиц, по... Значи, тоа беше коментар на друг човек на мојата фан страна на полн погодок. Јас само го пренесов. А како ги рангираме? Од прилика, нели, таа ранкинг FIFA листа и, нели, освоени бодови во група и така натаму, тежината, пред се сега е многу важно со каков противник имаш добар резултат, за разлика во минатото тоа не беше така, каде што имавме и со Холандија, и со Англија добри резултати, и така натаму, и така натаму. Прилика така. Така може тој ранкингот да се направи и репрезентација и све по бројот на посетители, на публика, колку имало тогаш и на првенствени надпревари, и на репрезентација, по бројот на посетеност да види. Се сложу. Пошто мерилото е тоа, остати што ке не стават таму овие Европска Унија на која место сме. Така е, така е, така е. Тие не дупчат, не заебават, нон-стоп не гледа што ни прават. Ке те стави да се израдуваш, голема работа. Да, да. Колку да. Имаме публика, кажи ми ти. Е, првенство имаме, нема 200 души, 500 души преку тива, слава, така? Слава, слава. Абе, ја имам и за тоа да даваат сега летно време писти и по 100 динари и ке почне да иди публика. Мислам, тоа овие, кој ќе тамо власта да организира, иначе нема шанса. Се сложувам, се сложувам, се сложувам. Кај ти е Перица? Па денеска не знам каде е да ти кажам. Не е во емисија. Не, не е увозно стање. Небена слава е ле, човече. Можно е, можно е. Да, ајде, чекај, срекна слава на сите домакини што си слава. Митровден, така. Да се живи и здрави сите. Утре со Господ напред. Да победиме. Ништо. Црвено-црна боја, само тоа. Е, ај пуштите ја песната сега. Сега, ба не е спремна песната, ќе ја пуштам, во понеделник ќе ја пуштам, со победата. Абе, во понеделник не бе од вечерва, така да се димне атмосферата малце. Е, ќе ви ја сменам техниката, че се звор таму. Одма нека најди што е ќе стисниме. Ајде, ќе ти ја пуштиме. Ајде. Така ќе ја завршиме емисијата, Шиц. Бажи, е така. Ајде, поздрав. Фала на јувањето, си доби мајчка, ќе исконтактираме како да си ја подигнеш. Еј, времето измина еден час, како по обичај во втората половина се јавуваат нашите гледачи. Сите пофалби и критики на нашата фан страна на Facebook. Ви благодарам што не следите, што не гледате. Во следната емисија ќе го надополниме ова американскиот, блок во за хокеј и ќе видиме дали од некој од наредните емисии ќе направиме американски блок спорт. Ќе видиме тоа како тиде. Само да не заборавам, среќна слава на сите кои слават и честитки на Владко Андоновски Шате. Вчера вечер прва победа селекторот на Соединетите Американски Држави против Шведска. Првен тргна јако, 3-0, па над преварот заврши 3-2. Браво Шате, направи не горди и се, со среќа понатаму во особено во Токио. Знам што е целта на американската женска фудбалска репрезентација. Почитувани гледачи, тоа беше полн погодок. Се гледаме во понеделник. Секој добро.